Košarkarski od klub na Univerzitetot Goce Delčev organizira košarkarski kamp za momčinja i devojčinja. Reprezentativците на Македонија, Бојан Трајковски, Александар Костовски и Дарко Соколов, заедно со професионалните тренери Тане Спасев и Владимир Мирковски, ќе бидат овде да ги пренесат сите знаења на младите во кошаркарскиот камп во Штип. Кампот е отворен за сите заинтересирани млади од цела Македонија.